Грција денеска започна да ги враќа мигрантите и бегалците во Турција според условите од контроверзниот договор меѓу Анкара и Европската Унија постигнат во минатиот месец. Околу 750 баратели на азил, чија апликација била одбијана, се очекува во наредните два дена да бидат испратени од островот Лесбос во турското пристаниште Дикили. Според договорот, оние што нелегално ќе преминат во Грција од Турција ќе бидат испратени назад во Турција, откако нивните барања за азил ќе бидат обработени. За секој вратен илегален мигрант, директно од Турција во Европа ќе биде испратен еден сириски бегалец. Поранешниот портпарол на УНХЦР за Турција и председател на Истражувачкиот центар за азил и миграција, Метин Корабатир, изјави дека не очекува договорот да го запре бранот. Според него, Грција треба да им даде заштита на барателите на азил, на кои им е необходна меѓународна помош. Во овој момент и во оваа форма тешко дека ќе биде спречено движењето на мигрантите. Постојат голем број дупки во договорот. И тоа треба да се подобри. Една слаба страна на договорот е Грција. Кој се треба да биде вратен? Обединетите нации и организациите за човекови права се спротиставуваат на вакво широко враќање. Треба да има гаранции за оние што имаат потреба од меѓународна заштита во Грција, вели Корабатир, додавајќи дека од друга страна, Турција не може да се смета за безбедна земја за оние што бараат азил. Во Турција има голема дебата за тоа дали таа е безбедна трета земја или не. За мене во овој момент таа не е безбедна трета земја, бидејќи не постои опција за аплицирање за индивидуален азил, вели Корабатир. И австрискиот председател Хајнц Фишер изразува загриженост за проблемите со човековите права во Турција и изрази сомнежи дека договорот ќе го запре бранот бегалци. Враќањето на мигрантите е клучен дел од договорот меѓу Европската Унија и Турција, со цел да се стави крај на приливот на мигранти и бегалци кои бегаат од сиромаштијата и војните на Блискиот Исток, Азија и Африка. Според Корабатир, договорот, доколку не биде изменет, ќе им наштети и на главните европски вредности. Турскиот министер за внатрешни работи, Еф Канала, изјави дека по доаѓањето на мигрантите во Турција, афганистанците, ирачаните и пакистанците ќе бидат депортирани во нивните земји. Повеќе од 6000 мигранти и бегалци се регистрирани на грчките острови од 20 март, денот кога стапи во сила договорот меѓу Турција и Европската Унија. УНХЦР и групите за човекови права го критикуваат договорот, а Amnesty International го оцени како историски удар врз човековите права и испрати делегација во Лесбос и во близина на Хиос за следење на состојбата. Над милион мигранти и бегалци влегоа во Европа во минатата година. Од почетокот на оваа досега, во Грција дојдоа повеќе од 150.000 мигранти.